На барање на граѓаните, Општина Штип од денеска започна со реконструкција и изградба на тротоарски решенија на дел од улицата Сутјеска. 1 милион и 70 илјади денари. По завршувањето на едната страна на тротоарската површина на улица Сутјеска, ќе продолжиме со третирање на исто така и спротивната страна, се со цел оваа улица да биде побезбедна за пешаците. Досега, за движење, пешаците кои поминуваа по оваа улица беа принудени да се движат по коловозот. Подобро не може да биде. Супер. Свака част, само нека продолжи натаму така. Нека се гради да заличи на нешто. Добро е, добро е, подобро здравје. Мислам, свака му част на градоначалник кој и он реши оваа улица да ја направи и направи ја. Добро е. Вкупно, за изградба и реконструкција на тротоари на повеќе локации во општината, годинава ќе бидат издвоени 10 милиони денари. Како што е тротоарот во населба 8 ноември на улица ЈНА, на улица Енгелсова, исто така во населба Сењак, на улица Џемал Бједик, на улица Борис Крагер, на улица Партизанска, третирање на тротоарски површини, на улица Лески во населба Баби, исто така во населбата Пребег ќе продолжиме со реконструкција на постоечките тротоарски површини. Сите активности се дел од програмата за реконструкција на улици и патишта, а се работат на барање и според потребите на граѓаните.